Почитувани денешен гостин во студиото на МИА е господјата Каја Шукова, кандидат за градоначалничка на Скопје од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Господјо Шукова, добре дојдовте и првото моје прашање во ова интервју е која е вашата визија за Скопје? Прво благодарам за поканата и можноста да ги информирам граѓаните што се моите планови за Скопје. Впрочем, ако веќе прво зборуваме за визијата за градот, мислам дека првично треба да кажеме дека во Скопје прво треба да ги вратиме елементарните стандарди и елементарните вредности. Мислам дека од тука ќе треба да почнеме, тоа секако се надоврзува со повеќе процеси и мислам дека на сите треба да ни биде едно јасно, дека Скопје не се само булеварите, не се само зградите, Скопје се пред се граѓаните. И ако тоа го сватиме, ако тргнеме од тука, мислам дека можеме многу да направиме. Тоа впрочем ме води кон една друга мисла, а тоа е дека мора да се види синергијата помеѓу градот, градската администрација и целата она инфраструктура која што ја има, дали збориме за административна или техничка, градот Скопје и граѓаните. Мора да има синергија, едните да даваат услуга на другите да ги почувствуваат бенефитите од услугите, бидејќи градот е сервис на граѓаните. И тоа мораме да не го заборавиме. Не е обратно. Значи, градот е тука за граѓаните, јавните претпријатија се за граѓаните, а граѓаните секако мора да се однесуваат одговорно кон јавното добро. Кога го споменувате ова, денес има на социјалните мрежи објавено едно видео на кое што се гледа да кажам голема количина на смет во реката Вардар. Да. Да, ова е нешто за кое што не се одговорни градските власти или централната власт, туку одговорни се граѓаните кои што едноставно го истурат или го фрлаат сметот во реката Вардар, но истовремено треба и да се чисти реката Вардар и да се дава некаков пример. Како вие, како иден градоначалник, би реагирале во ваква ситуација? Значи, имаме заедничка одговорност. Значи, секако дека во ваква ситуација градските власти мора да реагираат, односно јавното претпријатие комунална хигиена, која таа состојба мора да ја санира, значи доброто мора да се исчисти. Меѓутоа, јас секогаш сум апелирала према граѓаните и како поранешен министер за животна средина, како некој кој што долги години е во секторот животна средина, дека и ние мораме како граѓани, секој поединец, почнувајќи од мене, дека мораме да бидеме одговорни и да не го расфрламе ѓубрето на сите страни. Меѓутоа, јас велам, во градот Скопје имаме една состојба, јас ја нарекувам летаргија. Мислам дека граѓаните кога гледаат дека оние што се одговорни за чистотата во градот не функционираат, дека едноставно ги фаќа летаргија и се велат институциите не функционираат, зошто јас да бидам примерен граѓанин, и мислам дека таа пракса мора да престане. Кога ќе видат граѓаните дека системот функционира, дека добиваат сериозна услуга, дека градот ни е убав и чист, мислам дека граѓаните малку повеќе ќе подразмислат. Има разни мерки кои што може да се превземат, впрочем тука се и казните се, меѓутоа ајде тоа да биде нешто што посебно ќе го правиме, да работиме самите на себе, да бидеме малку посовесни ние, ама пред се да бидат совесни градските власти и нивните претпријатија кои што треба да дадат услугата на граѓаните. Господја Шукова, има уште, да речеме, еден месец до почнувањето, месец и нешто почнувањето на кампањата за локалните избори кои што се закажани на 19 октомври. Државната изборна комисија работи, еве и вчера работеше, имајќи ги предвид случувањето поврзани со кандидирањето на независните групи, мијата на вашите против кандидати и на кандидатите за градоначалници во другите градови се веќе, да речем, 70% веќе познатите. Да. Дали се подготвувате за кампањата, подготвувате ли програма, кој е начинот на кој што ќе ја соопштите оваа програма и ако може некои детали во врска со иската? Ние на програмата за град Скопје, а и на програмата за останатите општини во државата работиме веќе подолг временски период. Овој пат влеговме системски во процес кој што трае веќе 3,5 или 4 месеци. Голем дел од програмите на помалите општини се веќе готови и се финализираат. На голем дел
паралелно се работи, а паралелно се работи на програмата за Скопје. Основата за програмата за Скопје имаме од пред неколку месеци. Јас почнем и соопштив на јавноста дека јас се само кандидирав пред кога Социјалдемократска социјална Македонија објави оглас за самокандидирање и тогаш дадов рамка за програмата на која што сега доработуваме, бидејќи знаете тоа е повеќе визија и давате главните процеси кои што треба да се спроведат во градот, кои се главните чинители, како треба да се однесуваат и како треба да работат, сега треба финеси и треба секако проекти кои што се капитални, неколку поголеми капитални проекти кои што ќе влезат во програмата. Едното е БРТ-то, тоа е процес кој што застана 4 години за жал. Тоа е проект кој што е спремен, значи спремен е технички со целосна документација, обезбедени се финансиски средства и сметаме дека тој проект треба да се спроведе, можеби со мали модификации, сега го разгледуваме да видиме бидејќи секако се промени и работите многу во овие 4 години. Да, тоа е едно моите следни прашања, но да го оставиме за малку подоцна. Останатите поголеми проекти од вашата програма кои ќе бидат? Па еве да речеме, ајде за децата ќе биде Луна паркот секако, тоа се зборува со години, меѓутоа ние малци ќе го опшириме. Нема да биде само класичен Луна парк, ќе биде еден центар кој што ќе нуди повеќе забава за младите. Се уште работиме на тој концепт, кој ќе биде готов ќе информираме јавноста. Она што мене ми е многу важно, а е секако важно и за оние кои што работат на програмата, е дека мора да се направат дека има неколку столба на кои што ќе се работи. Едното ќе биде инфраструктурата, секако, без разлика дали зборуваме за надземна или за подземна инфраструктура. Тука сега спомнуваме хигиената, спомнуваме водовоз, спомнуваме канализација, се бориме со загуби во вода во Скопје, значи да не влегуваме во детали. Изборуваме за образованието и културата. Јас веќе направив и контакти и со независната сцена во Скопје. Имаме многу и млади и возрастни уметници кои што имаат што да дадат на градот. Мислам дека во моментот сцената е многу замрена, а не смееме да заборавиме дека 2028 Скопје ќе биде град на културата. МКЦ ќе не биде Младинскиот културен центар фокус. Мислам дека тоа треба да се врати на младите и на независната сцена, особено да речеме на граѓанскиот сектор. Јас паметам, јас сум пеела во хорот во 20 на времето 25 мај беше Дом на млади 25 мај легендарниот Запров, така да мислам дека тоа беше собиралиште на млади луѓе и треба повторно да биде. Денеска е запуштено и многу малку работи. Така дека има многу работи, еве неколку нафрливме. Значи ќе има повеќе столба, а тие столбови ќе ги нахраниме со повеќе мерки и активности и конкретни проекти кои што ќе треба да се спроведуваат. Во однос на хигиената и работата на јавното комунално предпријатие, да, комунална хигиена. Видете вака, таму е застарена опремата и возилата и кантите и контейнерите. Ќе одиме на еден принцип кој што се вика циркуларна економија или кружна економија, тоа значи да го искористите отпадот како ресурс и кога кружно да го движите, на крајот количината на отпад која што финално треба да депонирате, да ви биде помалан отколку она што го имаме денеска. Денеска во Скопје се фрла најверојатно се депонира околу 94-95% од отпадот, што не е веќе пракса во европските земји. Таму се фрла 20, 30 до 40% од отпадот. Може да замислите колкав дел од отпадот го користат. Значи отпадот во развиените градови е ресурс. Тоа треба да го направиме тука, ама за да го направите тука, вие на граѓаните прво мора да им обезбедите соодветна инфраструктура. Што тоа значи? Мора да им обезбедите соодветни канти контейнери кај што ќе го селектираат отпадот и да им обезбедите возила кои што во поредослед точно ќе знае кога ќе им ја подигне пластиката, кога ќе им го подигне да речеме хартијата, кога ќе го подигне комуналниот отпад. Да имаат јасна слика и јасен редослед како ќе се одвиваат работите. Во одредени земји дури има и казни. Има казни апсолутно. Ако го измешате отпадот, и ако го измешате. Апсолутно. Тоа е малку има и предпријатија кои што работат на рециклирање на И затоа мора да обезбедите велам инфраструктура, значи покрај кантите, контейнерите и камионите кои што ќе го собираат, вие да речеме во околината на Скопје мора да имате капацитети кои што тоа ќе го преработуваат. Може да бидат и приватни, постојат партнерства, така? Не мора да значи дека градот мора да има капацитети да преработува се. Меѓутоа има многу позитивни пракси и јас се надевам дека
кога ќе добијам шансата, тоа ќе можам да го спроведам. Пример да речеме, имате многу добра пракса на посебни дробилки за дробење на градежниот шут. Не гледаме што се случува, колку мали диви демони не се формираат и во општините и околу градот Скопје, кога тоа може да ви биде еден богат ресурс, да речеме, за градежната индустрија. Најмногу се користи како материјал во изградбата на улиците. Значи градот може да финансира такво нешто и потоа да има еден репроматеријал кој што ќе го нуди на градежните фирми. Остаат многу модели, не треба ништо ново да измислиме, се е измислено, само треба да го примениме и по мене треба системски да го поставиме. Точно да се знае кој, зошто, како, кога. Знам дека одиме малку во детали, но не можам да го прескокнам прашањето за загадувањето на градот. Дури сега, во лето, во одредени денови се појавува црвеното светло за загадување во некој од населбите во градот Скопје. Имате ли решение за ова? Да, тој дел од програмата веќе е разработен. Тоа е една од моите специјалности. Знаете дека јас и денеска сум во Министерството за животна средина. Таму има поголем сет на мерки кои што може да се применат. Јас овие мерки сум ги споделувала со јавноста и со сите заинтересирани страни и годиниве наназад. Треба малку поконкретно да се спроведат. Мора да се работи многу на енергетската ефикасност на објектите. Значи мора, особено на јавните објекти. Значи мака градот има и општините во градот има должност јавните објекти да ги направат енергетски ефикасни. Тоа значи да прво да користат многу помалку енергија и второ да користат еколошка енергија. Што значи тоа се правило и години наназад. Јас не велам дека ќе почнеме од нула. Меѓутоа треба да се прави малку повеќе. Значи начинот на затоплување да се замени од нафта, јаглен, од и се уште се користи во одредени институции, а во тие поголем дел од нив секој ден да поминуваат децата, најмладите градинки, училишта, културни домови, како и да е. Тоа е едната од работите која што мора да се направи. Втора една обична работа која што се правела на времето во Скопје, оние кои што се родени и пораснати тука знаат дека улиците редовно се мија во Скопје. Да, точно. Тоа не дозволува прашината, односно PM частичките да се качат во атмосферата, односно нели во просторот во кој што воздухот во кој што го дишеме. И на тој начин ќе го намалите загадувањето. Јавниот транспорт. Да не зборуваме, мислам, гледаме во каква состојба ни е. Да, голем дел од јас бидејќи се возам со автобуси, гледам во каква состојба се, голем дел од нив ги гледаме возат и позади нив испуштаат таков чад, тие возила автобуси едноставно не можат да бидат дел од Господице, предалку, посолнавте БТР предалку, 4 години помина. Од почеток на вашата кандидатура кажувате дека ќе го прифатите тој проект, дека сметате дека да. Но еве поминаа 4 години. Дали треба адаптација на тој проект? Најверојатно да. После 4 години веќе измина, што треба да се промени во проектот за да може да се адаптира сега во овие услови? Најверојатно ќе треба мала адаптација, ќе треба да се размисли во однос, пошто го разгледував убаво бас рапид транспортот, значи ќе треба да се размисли дали ќе треба да се интервенира и во кисела вода, бидејќи таму бара имплементацијата на БРТ-то бара најмногу интервенции во делот на кисела вода. Просто јас колку што го знам БРТ-то, таму ќе треба и рушење најверојатно на веќе постоечки објекти, ќе треба да се потроши многу време и пари и треба да размислиме дали тоа е ефикасно од било кој аспект. И од аспект на време и од аспект на трошење на многу средства. Впрочем, може да заврши во центар таа трансферзала фактички на БРТ-то, а таму да се продолжи со еколошки автобуси. Не можеме само да водиме со БРТ-то, мора да се набават нови еколошки автобуси. Дел се набавија пред неколку години, овие 4 години мислам дека се само 6 еколошки автобуси кои што се набавија преку програмата за чист воздух која што ја финансираше Европската унија, се имплементираше преку Министерството за животна средина. Така да ќе биде комбиниран секако превозот, ама едно е јасно, мора да биде брз, мора да биде ефикасен и мора да биде еколошки подобен. Комзоми за тоа нема демо. Кога се возите во автобус, ви приодјаат луѓето? Да, сега се почесто. Сега што ве прашуваат, што ви кажуваат, што вараат од вас, ли се жалат или нешто? Па добро, има секакви коментари, дури морам да ви кажам сега најверојатно оние кои што се спротиват да станат знаат понекогаш да има и непријатни коментари, меѓутоа јас едноставно им викам, нели, секој има право да се кандидира, секој има право да го каже своето.
Јас во оваа трка влегувам заради тоа што сметам дека имам доволно професионално искуство и можам да му помогнам на градот. Впрочем, не би влегла ако немам позади себе, навистина повеќе од 25 години работам пред на животната средина, комуналните дејности и особено со општините. Го познавам и државниот концепт, го познавам и регионалниот, го познавам и општинскиот. И разговараме на теми, некои сакаат повеќе да разговарат, некои едноставно честитаат, некои викаат абе што ви требаше, значи секакви коментари има. Некои разменуваат идеи. Значи има тоа се, и морам да ви кажам дека се претежно повозрастната генерација, особено пензионерите, мислам јас немам проблем, мене ми е драго разговарам со нив и во самиот автобус, некогаш и на автобуската посвека, така да во секое време и на секое место можете да добиете добра идеја. Треба да видите дали е тоа нешто што навистина му треба да добиете идеја, дали е таа добра или не, да видите дали му треба тоа на градот, ако е во ред, зошто да не, ќе ја комуницираме и можеме еден ден и ќе ја спроведеме. Како жена политичар. Да. Многумина, да речам, до мене стигнува секакви разговори. Стигнуваат до мене. Да, стигнуваат до значи, мене. како жена кандидат за градоначалник на Скопје, Добро. чувствувате ли голем притисок, имајќи предвид дека нашето општество, да кажеме, понаклонето кон мажи политичари, и имајќи го предвид искуството на други жени политичарки што биле пред вас, да речем, на повисоки функции, иако и вие сте биле министер, морам да го споменам. Да. Чувствувате ли некаков притисок, еве лично како жена, и како би се спротиставила на Да. Притисок не чувствувам, заради тоа што кога сум решила да влезам во еден процес, влегувам со целиот свој капацитет. Знам и сум била сведок на многу непријатни ситуации кон жели политичари, и морам да кажам дека јас такво искуство не сум имала до сега. Не велам дека се криви едните или другите, меѓутоа сметам дека треба да има малку покоректен однос кон жените, особено кога на сите останати обврски кои што ги имаат како жени, впрочем нели во семејството, особено со децата, и кога решиле да влезат во политика и да го вложат својот капацитет, професионален, каков и да е политички, за да помогнат на државата, мислам дека сите останати треба да бидат многу покоректни кон жените кога веќе се нафатиле на таквото нешто. Јас лично не осеќам притисок заради тоа што многу отворено влегувам во целата оваа приказна и како и да ја речеме. Јас сум достапна, секогаш сум достапна и за јавноста и за секој. Јас сум позната дека никогаш на никого не сум му затворила телефон или дека не сум се јавила. Јас сум навистина достапна и да одговорам на порака. Еве сега имам доста нови пријателства, да речеме, по социјалните мрежи. Јас едноставно на сите, ако ништо друго, барем ќе им пуштам еден лайк. Нели, само ќе имам многу честитки што влегувам во трката. Едно благодарам, мислам дека заслужува секој оној кој што ви посветил внимание и сака да комуницира со вас. Какви се вашите очекувања во однос на изборите? Оно што се зборува во јавноста е дека вие и господинот Овче Георгиевски од ВМРО-ДПМНЕ сте фактички фаворити. Да видиме, да почекаме до крајот на... Да, кои ќе и други кандидати. Други кандидати ќе се појават, но во моментов е тезата дека вие и господинот Овче Георгиевски сте фаворити за градоначалник на градот Скопје. Какви се вашите очекувања и каква кампања очекувате и каква кампања ќе понудите? Прво, јас ќе водам многу позитивна кампања и јас не знам поинако да се однесувам. Јас и претходно кога имав функции, оние што работеле со мене, знаат дека јас не напаѓам, не деградирам. Не сум од оние кои што велат со сигурност сега јас ќе победам уште во првиот крок. Таков наратив од мене нема да има, меѓутоа ја барам поддршката од граѓаните, оние кои што во мене гледаат професионалец, кој што ќе понуди добри решенија за градот, кој што ќе биде постојано во комуникација со граѓаните, како сум се однесувала до сега, така ќе се однесувам понатаму. Впрочем, јас во ова никогаш немаше да влезам ако го немав професионалниот капацитет помеѓу себе. Ние имаме и една фамилијарна генеза, најверојатно мене и тоа ми дава храброст. Во фамилијата, мојот татко работеше 20 години на урбанизмот во државата и во Скопје. Се пензионираше
од Министерството за од Министерството за транспорт и врски. Значи мене ние фамилиарно знаеме, да речеме многу често сме дискутирале, знаеме што се случувало, какви биле процесите. Мојот дедо беше еден од секретарите во град Скопје во 80-тите години. Јас како девојче паметам, често сме оделе кај него на работа. Значи мене ништо тоа не ми е непознато. Ме разбирате, јас сум целиот најголемиот дел од професионалниот живот го поминав во администрација, иако сум технолог по вокација и тоа во прехранбена индустрија, понекогаш ми е многу жал што не се вратив таму, работев еден период пред да почнам во администрација. Мислам дека системот добро го познавам, знам кои се слабостите, знам каде можете повеќе да потурнете, каде треба малку повеќе внимание да имате. И сум работела на многу капитални проекти, тие се секогаш за жал со многу проблеми, ама за се има решение ако сите заедно седнат на маса и кажат ова е проблемот, ајде сега да го најдеме решението. Ако ги замолчуваме проблемите, никогаш нема да ги најдеме решението. Имајќи го во пред вашиот политички бекграунд и тоа што сте биле министер во СЛСМ, Добро. и сите, да кажам, условно кажам, позитивни искуства и се што е врзано со вашата работа, дали оваа кандидатура ќе значи влечење повеќе гласови за вашата партија, имајќи во предвид поразот на минатите парламентарни избори? Не е прашањето дали е само мојата кандидатура, мислам дека генерално граѓаните веќе извесен период гледаат дека голем дел од работите кои што беа ветени од ВМРО-ДПМН не се спроведуваат. Кога зборуваме за централно ниво, а голем дел од проектите и она што го ветија и на локалните избори во 21 година, гледаме дека голем дел од проектите не се спроведа. Флагрантен пример ни е градот Скопје, бидејќи најголем дел од одлуките кои што не беа донесени за да се спроведат редот програмите и активностите на градот, беа бойкотирани прочем од советничката група на ВМРО-ДПМН. Значи, мислам дека граѓаните во нас ќе препознаат и во мене ќе препознаат некој кој што навистина сака да и се посвети на работата. Јас и како министер соработував со сите. Соработував и со нашите градоначалници, соработував и со градоначалниците и на ВМРО-ДПМН, и на ДУИ, и на Вреди, значи кој да ме повикаше, каде да имаше проблем, јас секогаш одев. Мене знаеа да ми замерат, дури и во мојата партија, па зошто одиш во тие општини, таму не се наши градоначалници, јас велев ние мораме да го надминеме тој начин на размислување. Во секоја општина живеат граѓани. Впрочем во Скопје, ние сме мултикултурна средина и во Скопје живеат граѓани од секаква и вероисповест, и многу мажи, жени, деца, мислам, сакам да кажам, сите треба да бидат третирани исто и сите заслужуваат подеднакво внимание. Која ќе биде првата одлука што ќе донесете ако станете градоначалник? Првата одлука дефинитивно ќе биде дека мора да се исчисти градот. Мислам дека тоа е нешто што најбрзо може да се направи. Не може да се направи ни за 24 часа, ниту за еден месец, ќе треба неколку месеци секако. Јас велам дека ние ќе почнеме, мојот предлог ќе биде да почнеме со централното градско подрачје. Мислам дека тоа е сликата на нашиот град. Еве, почнем ми го спомена преновинарот од Канал 5 кој што ми снимаше тие веќе неколку репортажи. Знаеме дека тука е најкритично да се почне од самиот центар и потоа да се шири кон останатите делови на градот. Бораме од некаде да почнеме, не може да излезе комунална хигиена и во исто време да го чисти градот на сите локации. Значи ќе мораме да одиме сектор по сектор, ќе го поделиме. Има луѓе кои што ги знаат тие работи, ги ни дадат добар предлог. Значи чистењето на градот ќе мора да биде прво нешто, а паралелно секако ќе се работи и на другите работи кои што ќе бидат дел од нашата програма. Да речеме, за мене е многу битно да се намалат загубите на вода во Скопје. Ко системот за водоснабдување на град Скопје, многу просто кажано, влегуваат 100 литри на вода, до крајните корисници стигнуваат 40 до 45 литри вода. Тоа значи дека ние имаме околу 60% загуба на вода. Едно е старата инфраструктура, а имав направени се планови, не знам зашто не се пристапило кон нејзина санација, и второ се дивите преклучоци, ќе мораме и со тоа да се бориме, бидејќи ако сакате ефикасен систем, мора да ги детерминирате сите проблеми и паралелно да ги решавате сите
системски во рамките на системот за водоснабдување. Останатите системи секако заслужуваат внимание. Во неколку реченици која ја кажа Шукова приватно. Јас сум дипломиран инженер технолог, кај јас споменав веќе во прекратка. Да, Струка е одлична. Кажете неколку работа приватни. Да, тоа е одлична струка, да, мајка на две керки. Едната е 28 години, другата е 21 година. Имам сопруг Горан и имаме најмал член во фамилијата, Малтезер Дина. Да. Јас сум отворена, јас сум комуникативна, сакам да разговарам со луѓето, сакам кампување. Не сум од тие конформистите кои што сакаат да одат по хотели, по не знам такви фенси плажи, сакам кампување заради тоа што сакам соседи околу себе со кои што можам во секое време да комуницирам. И се надевам дека граѓаните кај мене ќе видат една отворена личност која што прибаќа идеи, која што споделува, која што ќе сподели знаење и ќе побарам поддршката од сите нив, ама не само за изборниот циклус, туку и понатаму, за да си го исчистиме и да си го вратиме Скопје онака како што треба да биде. Госпоѓа Шукова, многу ви благодарам за ова интервју. Да, благодарам и на вас на поканата.